Дали зајавство на демократски потези се обидува да промени волјата на граѓаните искажана на парламентарните избори. Во јавноста се повеќе се шпекулира дека лидерот на СДСМ одморот го користи за лов на пратеници од другите партии, како би ја заселил својата позиција во собранието, спротивно од изборот на граѓаните. Единствена опција зајав да состави влада со моменталниот број пратеници е доколку коалицира со ДУИ, партија за која во предизборната кампања говореше дека ќе замине во опозиција. ДУИ заминува во опозиција. СЕО, БДИ, не опозит. Зошто не ДУИ да биде опозиција? Но состојбите се променија по изборите. Тесната победа на СДСМ и беса над ВМРО-ДПМНЕ го направија ДУИ клучен фактор за формирање влада. Зајав без интегративците не може да состави мнозинство со оглед на ставот на левица дека нема да преговараат со СДСМ. По единствен начин ДУИ да замине во опозиција, а зајав да остане на власт е трансферот на народни избраници. Шпекулациите дека социјалдемократите се тргнати, народски кажано да купуваат пратеници, ги зголемува и новинарот Сашо Ордановски, кој важи за близок до владачката партија и нејзиниот лидер. Тој во својата најнова колумна алудира на можно заменување на ДУИ во опозиција. ДУИ не се воздржува и од закани по стабилноста на државата само за да не останат подалеку од незините ресурси кои живот им значат. Во овој момент не може точно да се предпостави дали и како ќе биде вклучена ДУИ во новата влада. А тие прават се што е во нивна мог да си останат во опозиција. Може би тој напор и ќе им се исплати. Додека Зајев молчеливо ровари во туѓите дворови, не мируваат ниту другите партии. Разговори за формирање влада со другите политички субјекти води и ВМРО-ДПМНЕ. Тоа го потврдува Арбен Таравари, кој вели дека Алијансата за албанците разговара со сите партии, освен со ДУИ. Се е можно, но многу тешко и скоро невозможно е да се направи коалиција со ДУИ. Тоа е најтешко и не верувам да биде. Меѓутоа, повторно одлучуваат органите на партијата. Неформални разговори постојат, но не со ДУИ. Со други политички партии, да. Во политичките кулоари се појави информација дека Зајев успел народски кажано да го купи Борислав Крмов, пратеникот кој влезе во собранието од левица. Димитар Апасиев за Алфа ги демантира овие информации, оценувајќи ги како чиста лага.